Бројни реакции во јавноста по објавувањето на составот на идната влада која ќе биде предводена од СДСМ и Алијансата за албанците. Најмногу коментари на социјалните мрежи предизвикаа бројноста на владиниот кабинет и некои од имињата кои се предложени за министри. Професорката по политички науки Билјана Ванковска вели не е разочарана од новиот владин кабинет, едноставно не ни очекувала нешто подобро. Може би не сме демократија, ама сме богата држава кога можеме да си дозволиме куп вице-премиери и 7 до 8 министри без ресор. Владата како место за вдомување на се и се што, а уште не ни стасале до другите позиции. Јас не сум разочарана, не ни очекував нешто подобро од партии кои не сватија дека тие не се важни, а дека општиот интерес налагаше мала и компетентна експертска влада, напиша Ванковска на својот Facebook профил. И дел од поранешните пратенички на СДСМ со коментари за составот и бројот на министри во новата влада. За Каролина Ристова Астерот е спорно зошто лидерот на интегративците Али Ахмети не предложил ниту една жена од ДУИ за министерка. Тоа е тој европски идентитет, онака во ум, душа и срце во најдестилираната форма. Не дека СДСМ и другите се многу понапред и дека се претегнале. Толку од реформскиот дух во тој дел, а сепак многу-многу индикативен, мега разочарана, пишува Астерот. Според пратеничката Солза Грчева, СДСМ и Зоран Заев ги амнестирале, оние за кои 10 години тврделе дека се вовлечени во криминал. Не од Иванов, туку од СДСМ дојде амнестија на кадрите на ДУИ, пишува Грчева на својот Facebook профил.